Следува реакција на Миле Левков на пресот на Гоце Серафимов. Во постоењето и ефикасното работење на Центарот за јавно здравје се крие успехот на сите земји кои успешно се справуваат со пандемијата, таму каде се крие успехот на Словенија, на Хрватска, на Србија. Искрено мислев дека директорот на Центарот за јавно здравје ќе покаже повеќе умешност и повеќе знаење во борбата со пандемијата, ама за жал се покажа дека партиските кадри на СДС потврлија секаде, а можеби најмногу кај на Свокочани. За жал од работата на Гоце Серафимов, видовме само директор на Центарот за јавно здравје кој е спремен да ја води изгубената битка за власт на СДС со лични напади кон оние кои ги гледа како закана за функцијата. Нема дополнителен да ви реплицирам во делот на кој редите епитети за мене. Вие сте председател на владеачка партија кој во свој прес се обраќа кон сограѓанин на таков начин. Нека ви служи на чест. Не дадовте одговор на прашањата дали ќе се тестирате, а сте напишале дека сте држале состаноци. Дали имавте состанок со директорите? Зошто одбивате да се тестирате? Дали неколку теста нема да ја смират јавноста која знае дека сте одржале состаноци? Сомнително до таа мера што ниту еден личен напад нема да ве спаси од одговорноста. Ништо не слушнавме од вас, само обвинување на опозицијата и на крај се обидувате невешто да ми се заканите со кривична пријава. Јавно ви повикувам да поднесете кривична пријава, ама овој пат подпишете се на пријавата и некој има вашето име и презиме и подпис, а не да биде подпишена од група загрижени граѓани. Поднеси директоре, ама во кривичниот законник на Република Македонија, лажното пријавување е предвидено како кривично дело за кое се предвидени ригорозни казни, а со цел избегнување на злопотреба и изигрување на правосудството. Согласно член 366, став 1, тој што ќе пријави друг дека сторил кривично дело за кое гонењето се презема по службена должност, а знае дека не е сторител, ќе се казни со затвор од 3 месеци до 3 години. Или и ти ќе бидеш подносител како Заев. Очигледно е дека партиската функција е пред професионалната, а тоа е причината што Македонија денеска се наоѓа онаму каде што е, на дното. А за вашето неработење, доправа ќе одговарате. Миле Левков, координатор на ОК на ВМРО ДПМНЕ Кочани и кандидат за пратеник од редовите на ВМРО ДПМНЕ.